Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. После подолг период, господинот Христијан Мицковски пред нецел час кажа една голема вистина. Тоа е дека ова постоечко парламентарно мнозинство ќе расте. Сѐ друго што кажа, сѐ она што денеска се случува во Собранието, е резултат на докажаниот губитник Христијан Мицковски. Токму Мицковски ја излажа јавноста дека има 61 глас за ново мнозинство во Собранието и гласање недоверба на владата. За овој негов неуспех, Мицковски да не бара алиби и да не ја префрла одговорноста на било кој друг. Само тој си е виновен и може на себе да си се лути, да му се гади и слично. Само за власт и ништо друго. Тој седна на иста маса со анти-НАТО, анти-ЕУ структури, партии кои се против концептот едно општество за сите. Кај нив нема принципи, нема политики, нема никаква понуда за граѓаните и за државата. Со денови, секојдневно, еуфорично, Христијан Мицковски пумпаше невистини дека има 61 пратеник за недоверба на владата. Дури излезе со ултиматуми. Затоа народот е излажан од Христијан Мицковски. Нема ново мнозинство во Собранието. Затоа, наместо да шири невистини, Мицковски треба да се засрами, да излезе и да ѝ се извини на јавноста, да им се извини на граѓаните и да понесе одговорност. Почитувани граѓани, сите заедно, здружени, обединети, ќе продолжиме по европскиот пат, по патот кој носи правда и економски напредок.